Синот кој бил на патување во Албанија најверојатно имал морбили и подоцна ги заразил и родителите. Брачен пар од Дебар се новите случаи со мали сипаници регистрирани овој месец. Епидемиолозите не можат со сигурност да потврдат дека болеста е увезена, бидејќи синот никогаш не бил на лекар за потврдување на заразата. Но откако заболеле мажот и жената, од Гостиварскиот центар за јавно здравје потврдуваа дека ги следат сите сомнителни случаи кои биле во контакт со нив. На терен, во фокусот, во жариштето се спроведуваат силни епидемиолошки мерки, значи следење на сомнителните или контактите кои што може да бидат, нели, случаи, изолирани се, кажано им е како да се однесуваат, веднаш да се јават доколку приметат, нели, знаци на покачена температура или исип. Кузмановска алармира дека во периодот на летни одмори, невакцинираните и оние кои примиле само една доза на МРП мора да бидат многу внимателни при патување во Бугарија, Грција, Албанија и Косово, каде има епидемии на морбили со голем број на заболени, но и смртни случаи. Европа е зафатена, значи Европа гори. Нема земја која што не е зафатена. Само пет европски земји имаат опфат над 95%. Сите други се со понизок опфат. Потребно е многу да се внимава. Значи сите кои што знаат дека се невакцинирани со две дози, најмалку две дози е препорачаната, нели, минимум за да се заштитиме од оваа болест, да си се вакцинираат. Единствено вакцинираните лица се сигурни дека нема да заболат, односно шансите за заболување се барем минимални. Покрај брачниот пар од Дебар, минатиот месец 38-годишен скопјанец бил хоспитализиран на инфективна клиника со морбили. И според епидемиолошките податоци, најверојатно заразата ја добил во Косово. Не бил вакциниран против мали сипаници.